На улиците во градот Скопје во моментот имаме преку 5000 такси возила. А градот има издадено 2400 изводи од лиценци. А во агенцијата за вработување има 5 пати помалку вработено автотакси возач. Затоа што низ градот возат такси возила неунифицирани, нелиценцирани, без таксиметри. Непријавени такси возачи наплатуваат на одредени такси станишта, такси станици како што е транспортниот центар, клиника и Битпазар, наплатуваат по 2-3 пати поголема сума од реалната. Такси станиците се преполни, бидејќи не се предвидени за толку многу такси во градот. Имаме непријавени таксисти, меѓу кои многу пензионери. А во тие пензионери имаме воени лица, имаме пожарникари, најмногу бројни се пензионерите полицајци, кои застануваат каде што сакаат, бидејќи нивните колеги сигурно нема да им пишат. Го попречуваат собраќат, покрај пензијата, значи и дополнително работа, за плаќаат и донеси. Со тоа наштетуваат на угледот на такси дејноста, драстично ја намалуваат работата и заработувачката на таксистите кои регуларно си работат и си платјат придонеси. Значи, постојано укажуваме дека треба да се расчисти со нелојалната конкуренција, ама за жал таа зема замав. Имаме закони, имаме одлука на град Скопје за такси превоз, имаме правилник за посебно технички експлоатациони услови. Значи, сите тие прописи со години наназад заеднички ги договаравме институциите и таксичинителите, каде што покрај групацијата беа и синдикатот на таксисти и оние сега што се кажуваат нели како легални таксисти, заеднички член по член ги разледувавме и така да прописите во моментот што постојат се во интерес и функционални се и во интерес се на граѓаните, на институциите и на таксистите. Значи, кога веќе имаме прописи, постојат, значи закони, ги поттикнуваме институциите да излезат, да го решат проблемот во таксито, ја имаат нашата поддршка, да ни остават, да овозможат да функционира такси дејноста во градот. Значи, од пораничното искуство знаеме дека за десетина дена може тоа да се реши. Крај. Што ми кажеш или го пред два месеци, кога се сретнавте? Па, во главном ништо, као наводно дека мислиме дека овој проблем ќе се реши као со формирање на комунална полиција или така нешто беше, тој стил. Али ние не знаеме кога ќе се формира и дали ќе ги имат тие ингеренции. Значи, ние сакаме во моментот да не чекаме, таа комунална полиција може да ќе биде после 2-3-6 месеци, до тогаш не 5000, значи минимум се 5000, во зависност од дали е петок, сабота, или има некој настан во Борис Трајковски, значи може да бидат и 6 и 7000.